Здраво, дечки, дорадовте уште една нова емисија. Стефан Бодитов од Олмасов Бодитовскиот глас. Пета емисија Лазаров Шоу денеска ни гостува. Прекрасна гостинка. Мартија Станојковиќ. Се надам дека имаме супер емисија. Подготвив одлични прашања. И ќе видиме како ќе се снајде со Бим Базел на почетокот. Меѓутоа, пред да започне емисијата, да се заблагодарам на Медија МК. Читате го нивниот сајт. Дефинитивно се заблагодарам на Саник. Следете ме на мојот Инстаграм профил, веќе постојано објавувам нови информации и многу од вас ми пишуваат околу Скопје Риверсайд, кој што ќе биде новиот проект. Меѓутоа, на sanik.com.mk можете да се информирате за нивните други локации, а ако сакате да пиете беспрекорно кафе, прито да заработите, прито да бидете мангови, да не треба да одите на работа од 9 до 5 или, например, да работите 8 сати на ден, кабошо не е вистинскиот избор. А тоа го кажувам оддавна. Одиме со топ емисија, да видиме како ќе поминеме со Мартија, а вие останете со нас. Здраво, дечки, еве сме пак ние тука, сега сме тука конечно со Мартија. Мартија, како си? Дали си добра? Добре дојдот Куманово и треба да им кажеш нешто. Прво вака. Прошто сме најдобри другари. Да, другари се договоривме дека сме многу добри пред да почне емисијата. Добра би си? Супер сум, ти како си? Супер сум, треба да им кажеш нешто, што да им кажеш? Да, ја овој пат одлучи, пошто е нели Лазаров шоу и е поопуштено, дека ќе зборам на Кумановски, тоа што јас сум од Куманово, едноставно треба да сега негуј тој. Ај, поинтересно ке... Ја много сакам кумановскиот акцент и баш ке ме, дали ке те разберам. Ке ме разбереш се. Ке те разберам. Ако не е за сосмех само, ке сватиш се што сакам да ти кажа. Да, кажи ми ти на мене, зашто си прв пат кај мене на канал? Неќу да коментирам, тоа е затоа што он е крив. Он е крив зашто сам ја тој прв пат. Јас крив и спадав на крај. Не геше да гостува. Се шала, се шала, не моја вакви работе, молу те. Не моја да почна с контраргументи. Много шо да збориме со тебе, нова песна, бла, бла, бла. Меѓутоа, тој ќе го ставиме за вториот дел. Првиот дел се забавуваме. Бим Базел ти објасни пред да почне емисијата што е, за да не повторам постојано, вие веќе знаете. Еве ги моите прекрасни карти. Играме три игри. Првата ќе биде пар-непар. Ако не погодиш, ја добивам поен и обратно. Играме до три. И потоа може да ги вкусиш преубавите зачини. Да. Може не. Ајде. Еве ти на тебе, вака ќе направиме да не ви кажа дека нешто местам. Повели, Мартија... Чека, пред да почнемо. Смем ли да ги плюкну ви, ако не ми се свиѓав? Секако, драги гледачи. Супер! Тука е се. Ајде, имаш ти честа про. Значи, треба да кажу, пари или не пари, да се излечеш. Ајде, видим. Добро. Ајде, пар. Ајде. Чек. Па стај тука. Значи, 1-0 сега за тебе. Ја викам не пар. Пак ли јас ќе јадам бе, Господе Боже? Значи 2-0 сега, стој, ако погодиш, јадам јас. Непар. Добре, 2-1, 2-1. Памти, пошто ја не памту 2-0, 2-1. Непар. Непар ќе биде. Јес, 2-2. Значи сега ти, ако погодиш или не погодиш, значи некој од нас јаде. Ајде, пут ми е. Пар. Чеки, шо е ова? Дамо е 13-ка! 13-ка е непар, јес! Јадеш! Ајде. Но сум среќен. Ја ќе се стисну, барам нешто убаво да се падне. А има ли убави укуси? Така, значи едното е убаво, другото е лошо, така. Шој да се погоди? Не си сте различна боја се, али ова е маршмелоу или стингбаг. Што е стингбаг? Па некој некој инсект што смрди. Чекај се само трагам најден, вајде ова. Тоест не е ова. Не. Ова изгледа. Не. Не. Знаеш дека такво баш нема? Да, нема, нема, нема. Не, ново е, Даре, ново е скрос. Па може е обој. Да, обој. Ај. Што и да е, лекала. У камера. У камера. Ти ја видат фацата. Не знам дали е гад. Ново. Ново. Не е лош, искрено толку. А шо е ово? Веќе изведе. А шо вкус? Па. Не е ово, нешто друго изведе, 100%. Ма не е лошо, свиѓам ми се. Чим си го изеда, супер ти е. Окей, втора игра е црно-црвено. Еве, јас ќе почнам прв сега. Може? Ајде. Црвено. Еј, 2-0, драги гледачи. Црно. 2-0, драги гледачи. Тој. Партија го јаде. И сега вака се прави Лазаров шоу. Таму гледам на црно добивам.
2-1. Ajde. Crveno. Dobro je, 3-1. Gledaš, gledaš, ko to. Pak si ti na red, ajde. Mrka, mnogo mi je žao da bih nekada to je. A mene pa mi je mnogo kjev, bi nekada vagaš. Lele, praska ili povraćanica? E, ova, dragi gledači, mnogo sakam da ti ja vidim facata na povraćanica. Sada prvo ti dođe ubavo. Mnogo je gadno, te molam. Ne be, praska. Jej! Puh! Ovo je znaš i zašto je, zašto su bimovi, zato što nisi mi kaj nijedan put u tvoje šou. Ebe, sada te vidim. Znaš, ovaj je karma. A sada kaš posle ovaj karpul da napravimo, da pijeme. Ajde. Gotovo. Ide me malo pogoljamo, malo pogoljamo. Ajde, u stvari jeve ti, ti imaš prednost. Čekaj, sako treba da izvlječu, ne treba ništa da kažete, hajde. Pa, logično. Lele, devetka i se pana. Ne pa, stavaj ih tuka i tuka kamerata da fati. Ajde. Zdravo, dragi gledači. Logično je da nula za tebe. Dobro, ajde, pak si ti. Gledaš što... Može se... 11. Ma, 2-0 za tebe. Kec? Da, ovo je 12, ovo je 11. 2-0 za tebe. Ajde, be. Što ti se pati? Uspica. Kec, 2-1. Ajde, sve sam jas. Ajde, se vraćam, ovo je veke tenzično. Samo ke... Lele... 2-2. 2-2. Jec, ajde. Ajde. Šulja se padne, gubiš mi sam ovo najgolemata deseće. Mogu sam sreken deneska, dragi gledači. Ajde. Sada što je sada da bidam gentleman? Da. Zajedno, zajedno. Parmo mi. Evo sada ne. Lele, nagadno te se padne. Omoga. Mnogo je lagadno. Ja sada što to da ga zemu. Evo, zemu. Da ga zemu. Evo, da ga zemu i jas. Znači ti... Živjeli. Tank. Znači ti tamo, ja tamo. Ajde ti prvo. Sad ti se padja gadno 1-10 fiks. Nema šansi ubo! Pak ubo! Da! Pare, be. Mnogo je gadno ova, brat. Nema pogada od ovog prve. Zašto nisi mi vikajen u nijednu emisiju? Mnogo je gadno čovjek, živi mi majka, znači nema pogada od ova, ništa. Nisi fair. Ja si idam da se napijam voda, a da vidim koliko Martija je spremna svega vo ili-ili. Dečki, naredno što kad gledate ili-ili, ja kad odgovaram na opasni prašanja na Stefana, a vi uživajte. Spremna li si, Martija? Spremna sam. Ajde. Kumanovo ili Skopje? Pa Kumanovo za društvo, a Skopje za sve ostalo. Estetska korekcija, da ili ne? Da, ako ima potreba. Pinkovi zvezdički ili detska Eurovizija? Pinkovi zvezdički, of course. Duet so Tasko ili ušteden so Stefanator? Stefane, sljedećo. So Tasko, ajde, so Tasko. Sljedna pesna na srpski ili makedonski? Pa možda i na srpski, na makedonski. Zavisi u kojoj mood sam. Ne voliš ili next to me? Ne voliš ili next to me? Ne voleć. Gucci ili Adidas? Adidas, ajde. Lažeš. Mnogo je skapo Gucci. Ama mnogo je skapo Gucci, ne možem da kupam ništa Gucci, svađaš? Ti si kupiš jedan dan. Ajde. Ljubav na prv pogled, da ili ne? Da. Martija vo Gorila TV, da ili ne? Pa... Može, ajde, ama... Tak. Повторно на Макфест, да или не? Не. Много ригорозна вага со нетом. Па не, не идам да идам на Макфест. Окей. Дарко Димитров или Лазар Цветковски? С Лазара немам работено никога, тако да даре. Добро. Слава или љубов? По топ момент ти го поставам прашање. Ај двете, може ли двете? Не. Па, љубов. Лашиш. Але следно, дете на 23 или 33? 33. Добро. Елена Китич или Антонија Дигоск? Антонија затоа што
ми е драга како особа и за што ми е помила. Елена е екстра, али као не го знам, така да. Браво, Мартија. Истинска другарка си. Не ли? Да. И последно, кариера во Македонија или Србија? Е, па види, ако имаш кариеру у Србију, ќе имаш и у Македонију. Ако имаш Македонију, прашање е дали ќе имаш у Србију. Така да. Паметно размислуваш. Одиме. Србија. Тоа беше и Лилија, сега се враќаме тука Луто Пиперче, сега сме тета-те, точи во очи да видиме дали ќе ги одговори вака сега дрско прашање, дали си спремна, кажи ми, за бомбастични 10 прашања. Спремна сам, спремна, никад не сам била поспремна. Сак, ајде. Почнуемо. Добре беше? Прво прашање, зошто по 2-годишна пауза одлучи да направиш песна на српски јазик? Е, па сак, ќе ви кажам најискрено. Прашуваш ме зашто после 2 години или зашто е на српски? Зашто баш после 2 години одлучи да се вратиш и баш со српска песна? Аха. Е, па затоа што ја, кога почна со спојање, почна на српско тржиште. И тако ме запознанели Србија, Македонија, скоро цел Балкан. Преку Пинкови изведиш. Да. Добре. И реално период сам кога што још расну и остави време да пројде да знам што сакам да направу, например, мој камбек, ја што га викам. И ради тој го направи на српски, за да може и српска публика да га тој прифати како чува нешто. Добре. Они свакако би го чули на македонски, ама знаеш, кога на српски е подостапно, да. Али сакам, не викам дека не ќе да правам на македонски музику. Јас ќе да те чувам на македонски пак. Окей, ќе имам предвид. Второ прашање. Сметаш ли дека за да успееш со музика во Македонија е потребно да се пробиеш во друга држава? Не. Не. Може да се успе во Македонија и само во Македонија? И да постојуваш? Значи да не те знам во други држави, како само во Македонија? Па, некој период би могало тој, да, например, да се постигне, ама не на дугачки стази. Значи, тој би требало до годину макс, реално. Ако немаш ти успех како артист, нели, надвор од граница на своју државу, луѓе од државу, публика што ти е од државу, ќе почнат да те гледат како неуспешен. Сваќаш? Доста паметна си за 17 години. Трето прашање. Зборуваат дека си најатрактивна пејачка на нашата сцена, а немаш ни 18 години. Колку е битен изгледот за тебе? Па вајда многу чим зборите тако е. Не, ја не зборам ништо. А види, има... види, има многу убави девојки, али ја мислам дека е побитна енергија што зрачи од многа човека. Да, тако да може да сам атрактивна затоа што сам... Ете. Харизматична. Харизматична, да. Еве. Не сум идеална физички, али не сум знала дека тоа зборува за мене. Марта Кимута. Четврто прашање, драги гледачи. Еве ти ја проповам, многу често знае за тебе да се скоментира дека за годините објавуваш и пе многу разголени или провокативни фотографии. Што мислиш за ваков став? А не дека не е така, еве, например, сега да реке сте тука една слика, па тука уште една, па е уште една и така, прекрасно изгледаш сликите. Боже ми, фала. Па види, ја ќе кажу дека ја правам нешто што е пријатно, што се ја осеќам пријатно тој. Значи, ја не, реално, да погледнемо сви на мој возраст што постирав. Ја сам ипак јавна личност и ја кога постирам, сматрам дека е тој по-коректно ја, например, кога постирам, а не постирам нешто too much. Значи, ја чисто на кој. И моја мислење е дека треба да бидат малце послободни, бидејќи се јавни личности, и топ изгледа, драги гледачи. Да, па ама и да не сам јавна личност, ако изгледам како што изгледам, да, исто би правила веројатно. Пето прашање. Ама сакам искрено. Дали си моментално заљубена и соло, или си во врска? Степане. Луто Пиперче да се тука мора да се одговори. Така ќе бъде. Значи, дали си соло, или дали си во врска? И тоа заљубена, дали си представа? Јас сам заљубена, заљубена сам, али натаму нема да ти одговорам. Океј, ќе го прифатиме вака одговорот. Јас се, знам, само остава таа да си каже. Шесто прашање. Зошто имаше толку голема пауза од музика? Ете, малце под така. Значи, зошто имаше толку голема пауза од музика, дали влијаеше врската со Милан или раскинувањето? Ради паузу. Значи, дали бијаше раскинувањето, дали ти беше тешко? И сега ти го поставам прашање, затоа што многу и се експониравте, ви имаше сегде. Добре. Сега нема. Да, нема, не, тачно, супер сте приметиле. Знаеш како врска у живот ти е обавеза. Мисля, ти тој га знаеш, пошто и ти си у врска, веројатно. Да, у врска сум. Тако е ли? Добро. И, добро. И,
Некако не е проблем било до дечко или нешто, некој да ми брани мене, него едноставно сам тој период, јас сум и помлада и едноставно не сум имала искуство, не сум знала тие две работи како да направам некој компромис за да си го организирам време. Се кажеш ли што толку многу објавуваш стихи? Не, па види, тоа е дел од мојот живот. Не се кају. Али си сме живи луѓе, ми се менјамо партнери и се тоа е уредно. Реално. Мислам ти. Ја не реално. Ја не. Ти најмало знаеш, Степане. Што сум не знам јас. Па дека си постарал мене. Седмо прашање дрег гледа. Која кариера би сакала да ја имаш од повозрастните твои колешки? Какво е тој прашање, молоде? Од Македон, еве, например, Тамара Тодевска, Каролина, Елена Дистинска, Калиопи, не знам, дали има некој рол модел, еве, твој или немаш? Наравно дека имам рол модел, али неќу да биду безобразна и да кажа дека сакам да украду нечију кариера. Сакам своју да се створу уникатну, автентично и луѓе ме сакам затоа што сам ја Мартија, не затоа што сакам на некога кариера да имам. Браво, Мартија. Да не те знам, тоа е ништо. Што? Кажи, ништо. кажи, мол те кажи. Не, стварно, многу ми е драго што е прв пат во Лазаров шоу. Осмо прашање. Дали би се вратила на некој... Сакаш да си стану? Не, ја се зезам, се зезам. Осмо, дали би се вратила на некој музичко талент шоу? Знаеш што ми фали мене во живот? Ја док беше на шоу имаше многу мотивација за работу, знаеш, бориш се за прво место, за второ место. И тој филинг, некако тој драйв повеќе те тера да работиш на себе, да постигнеш некој успех, а ако не го прав, ако немаш некој конкретен циљ како на пример, добро. Прво место, второ место, малце и да по само иницијативно работа, треба сам да си го тераш. И ради тој драйв, ради тој за да добил, би се вратила, али стресно е такој да, па и не знам. Може да не. Звезда Гранда, например, дали би може да те видиме некојаш? Или не е твоја фаза? Ако зборимо за некоје шоу, би се пријавила на светско шоу. Овдека, ни во Европу, не. Значи, на некоје светско би се пријавила, ако се веќе пријавува. Али би се спремила на кој профи. А туј, околу држава, овие наши, не. Пошто веќе беше еден пут, мислам, која поента пада иду. Реално, да. Окей, се слагам. Девето прашање. Морам малку да се сменам, дечек ја мисте па. Ако мораш да одбереш, со кој би снимила дует? Антонија или Лина? Значи, знам да ги погодам прашања, а? Ептен. Добар. Супер. Добар. Одлично прашање. Добар. И ја ќе ти дадам одличен одговор. Прво би снимила с Антонију, затоа што Антонија ми е много драга како особа. Она е постар од мене 3-4 години. 4? 2000-то е, кој ли? Да, 2000-то. 2000-то се вика албум. Да, 2000-то. Прва излезе, тука негде. 2001, појма не. Да, не сум сигурна. Да. Али, у свак случај, сакам да кажу, много ми е драго што го знам њима како особу и дека се знаеме по долгачко време, би сакала с њима да снимам дует. А со Лина не? Ви прашајате дали се Антонија или се Лина, значи се Антонија? Да, а, па ти прашуваш или-или, ја ти кажую, не викам дека нечу со Слину, кажуј ти дека сакам... Ја само прашувам, што не да, кажу. Ја ти кажуј само дека би сакала со Антонио. Okay. Ја сакам со Слину, зашо а не? Ја сакам да направите исто... Не знам она дали ка сака. Ја сакам со трите дојте на еден ден, да не, Антонио убаво кажа у твоје шоу, сви да се споимо и сви да направимо како едно да, групно, е, групан проект. Тој би било много јако. Реално, не стварно ми да, стварно. Ти, тој, и... Ето, тој ми е одговор. Може. Сви заедно. 10 прашање и последно за денешна емисија. На што работиш периодов? Зошто се уште не бидовме по-сериозен дует? Абе, Степа, Абе, како си? И мене ми е среќно сум што сам прв пут и можда задњи пут. Карпо снимаме, ако има 3000 лайкови. Ајде, се довинам. Добро. На што работиш периодов и зашто немаш по-сериозен? Периодов, нели завршив со Неволеш, ке работам на уште песни, спотови. Воедно и учам. И па збороскопски, Мартио. Добро бе, аго што? Так ми блокира мозок. Да учеш... Не, стој, ке ти го постав пак пошањето. Тубе! Одиме со последно прашање денеска, дечки, да видиме, ете, маце по-лабава последната ќе му биде. На што работиш периодов и зошто си уште не видовме по-сериозен дует? Па,
работеше на песму Не волиш, сними га спот, нели се тоа искочи супер, ке работу на још песма, на још спотови. Добро. За дует, па, не знам искрено. Мала си уште бе. Мала сам. Стварно, 17 години имам, имам Има живот време. Пред себе, така сакам е. Да се изберу с некога што ќе направу дует да биде тој, нели, да, докажа. Одличен проект, убав проект сработен, не да биде на брзање само ајде да пуштимо песму, знаеш, да, на брзинку или да сум на некога оној second option, така да. Так. Океј, океј. Пошто ја на никога не треба сум second option. Ни ви. Да, ќе зборуваме нова тема во некој друго издание, ако сакате да го чуете прашањето и незиниот одговор нова, ќе си ставите лайк. Знам дека супер си помина. Бев малце така, такава. Супер. Ти како си помина? Многу ми е кефиш, беше тука и се надам дека пак ќе те видам, најсериозно. И ја исто. Ела срце го. И ја, стварно. Стварно смо супер другари. Реално, да. Топ другари сме. Вие ставете лайк и subscribe, се надам дека уживавте во уште една емисија и се гледаме во ново видео. Чао, дечки. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.